Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојдовте во уште една предпоследна емисија од годинешново од годинешнава серија од емисии Миленко Ненадковски шоу. Всушност, јас немам пауза без малку две години од 2008 средина на септември. Ниту еден петок не сум испуштил да имам емисија со вас и да сум со вас на различни начини. Дали е тоа во живо во емисија или некоја снимена репортажа. Значи, 21-виот месец тече како секој петок има емисија. По правило, секогаш преку летото сезоните прават, во сезоната се прави пауза. Оваа година јас ќе ја искористам. Значи, имам уште три емисии, веќе ваш нам смета дека ќе е многу интересна тема. Следната тема исто така. Ќе откривам мистеријата на потонатиот континент Му и на исчезнувањето на предходната трета човечка цивилизација и последната емисија, таа на 18-ти би требало да е шлак круна на оваа сезона, а ќе видите на каква тема и со кој го интересна тема и ќе бара доста внимание вака за да навлеземе во сето тоа. Имено, ако се оди на ако малку се обидува човек да истражува по интернет особено, ќе дојде до некои сајтови до кои јас дојдов, например, италијански, кои инако пишуват на англиски, италијански разбирам, меѓутоа не толку, англиски многу подобро ми оди, каде што се третира еден проблем кој полека од, така, од тишина почнува да излегува на површина. А тоа е обидот, планот, стратегијата на христијанските цркви, пред се двете најголеми, она од Ватикан и православната црква од Русија, да се обединат, да направат еден план за борба, односно за одбрана од удари и од надвор, меѓутоа и од внатре. Од надвор од други, агресивни религии, кои пробујат во секој слободен простор да влезат, и внатре од канцерогени ситуации кои го распаѓаат ткивото на црквата, без разлика дали е тоа една, друга, трета, било која од христијанските цркви. Па така да, на 24, значи на денот на светите браќа, значи не е случајно избран денот, осамнува писание која кажува дека доаѓа до стравотно зближување меѓу двете цркви, значи повторно кажувамо на руската, православна и католичката, и дека е се поблиску моментот кога ќе има средба меѓу Бенедикт 16 и Кирил. А како предвестник на сето тоа е одењето во Ватикан на митрополитот Хиларион од Волоколамск, кој кога доаѓа во Ватикан, значи тоа е и засланикот на Кирил, која доаѓа во Ватикан, изјавува дека католичката црква, that the Catholic Church will not be alone in the new evangelization of the Christianized Europe. Значи, католичката црква нема да ја оставиме сама во новата евангелизација на дехристијанизираната Европа. Значи, Европа се бори против едно, да не дојде до дехристијанизација на државите и на целиот континент. И вели, бидејќи, како ќе помогне, на тој начин што руската ортодоксна црква, вика, because it will have at its side the Russian Orthodox Church. Значи, до својата страна, католичката црква веднаш до неа ќе има до себе руската православна црква. Исто така сметаат во рускиот црковен врв дека овој папа е тој папа кој може да придонесе на спојување, дури на заеднички настап на двете, односно на сите православни цркви, и дека ќе се борат против сега присутните заеднички лоши работи кои се, значи, има баш еден збор е вклучен embarrassed, значи
лоши работи кои ја засрамуваат црквата во било во било кои во било која ситуација. Значи од засрамувачките работи на црквата, нормално. Сведоци сме, има педофилија, има педерастрија и така натаму, корупција во сите цркви, тие се обидуваат да се борат против тоа. Од она значи што ги коруптира од внатре, што ги распаѓа од внатре, меѓутоа и од нападите од надвор. Тоа ми е основната база, основната тема, теза на вечерашната емисија. Таа ќе ја разработам со мој гостин, кој ќе ви го представам веднаш по оваа мала пауза. Мој гостин вечерва, почитувани гледачи, е Љупчо Ристовски. Се обидов да најдам за оваа тема компетентен гостин, се распрашав кај неколку пријатели и ми е мило што Љупчо не е некој сега забрадено црковно лице од една страна и ми е мило од втора страна што е млад човек. Така да ќе можеме да разговараме баш на темите мене кои ме интересират, односно почетната оваа тема. Љупчо, добро дојде во мојата емисија. Добро ве најде. Значи, да појдеме од почетокот, од иницијалната каписла за оваа емисија, а овој текст, односно изјавата на митрополитот Хиларион, кој вели во борбата против дехристијанизацијата на Европа, Ватикан нема да е сам, католичката црква нема да е сама, до неа рамо до рамо ќе стои руската црква. Што значи дека црквите установиле дека Европа го губи својата христијанска база, својата христијанска основа, фундамент. Ова е нов момент во христијанството, иако обиди за екуменизација постоели и порано. Меѓутоа, многу е поважно од кој фундамент, од која основа при анализата на католичката црква и руската православна црква. Значи, веројатно, што преземаат една таква акција, еден таков чекор на сближување на две досега објективно раздвоени и по пракса, и по било што, цркви, да речеме религии, мора да има сигурно сериозен проблем. Е сега, папата, Бенедикт 16, овој сериозен проблем, го наѓа во тоа што европскиот континент веќе завлегол во едно духовно замирање. Тоа е неговата проценка, а исто таква проценка има и патриархот Кирил на Руската православна црква. Значи, ако можете да видите некои од писанијата на патриархот Кирил, тој вели дека европското тло тука смета единствено тлото и на Европа и на Русија, зашто вели дека тие се како две белодробни крила. Исток и Запад се две белодробни крила и тие мора да дишат заедно кога се работи за духовна смисла. За да живи организмот. Да, за да живи организмот. Меѓутоа, патриархот Кирил вели дека опасноста по христијанството во Европа доаѓа од неолибералните тенденции во западниот свет, во западната хемисфера и го детектира проблемот дека е кај еден мал дел од протестантските цркви и деноминации кои што живеат, работат и делуваат на тлото на Европа. Значи, имаме различна поидовна основа во анализа на проблемата. Знаете, некој професор во Америка на таблата на студентите им напишал број 4 и број 2. Јас често пати го повторувам овој пример. И им рекол на студентите, дајте ми решение. И некој рекол 6, некој рекол 2, некој рекол 8. Знаете, сите одговори поединочно се точни, зависно што вие решавате. Но професорот рекол, ни еден од одговорите не е точен, затоа што прво не прашавте што всушност ние решаваме. Кој е проблемот кој што се решава? Собираме, вадиме, множиме. Да, дали е собирање, дали е вадење, дали е множење, дали е делење, било што. Значи, во овој случај многу е важно од кој проблем, од која поидовна точка поаѓаат едните и поаѓаат другите. А потоа ќе излечиме уште неколку моменти кои што се пак битни од наш аспект. Меѓутоа, факт е еден, дека католичката црква, еве дури има сега и по Медитеранските острови голема акција против сегашниот папа. Католичката црква е навлезена во тешка и длабока криза, во смисол на има многу педофилија, има многу педерастија, излегува многу. Прво беше тоа и таму во Америка, па тие, меѓутоа сега излезе дека има и на Великобританските острови, во Германија, секаде, тоа е број 1. А број 2, ја има таа сила католичката црква да притисне доволно и во државите, и во администрациите на државите, меѓутоа и меѓу тоа и кај граѓаните, да
на референдуми или со закони ги ограничат другите религии. Во смисло дека имаше референдум во Швајцарија каде што не дозволија градење на минарења, има ригорозно пресметување во Франција со носење на фереџиња, значи за луѓе од друга вероисповест. Се нешто што, но има, па во сето тоа двоен стандард. Тоа што важи за Франција или за Швајцарија, не важи за Македонија или за, не знам, за некоја друга држава. И тој двоен стандард исто така ги руши. Тоа е од една страна, значи од као внатрешен еден ваков, ваква распадјање внатрешно. Од друга страна има од надвор атак, особено од исламскиот свет, да таа религија се шири во брзо и како религија и како луѓе кои што се населуваат со еден нов нова светска преселба на народите од исток одат кон запад. Да. Има ли спас за самата црква, нели за самото христијанство од овие два атака, од овие два напада? Дали ова спасот руската црква и Ватикан? Ако потребиме поим атак, ако потребиме поим спас, значи веќе влеваме во борбена реторика. Значи духот на христијанството не оди во таа насока. Духот на христијанството оди во сосема спротивна насока. И тука мора ако сакаме да дадеме вистински одговор на нештата и ако сакаме да разгледаме заеднички, не ние, него христијанските заедници, вистински решение во таа насока мора да се погледне во живиот Божји збор. Јас само ќе прочитам два дела од живиот Божји збор. Јас вообичаено се обидувам да употребам што помалку човечка филозофија и човечко мудрување кога се работи за духовни прашања. Значи, мора да се држиме до фундаментот. Тоа е живиот Божји збор. А живиот Божји збор го вели следново. Вели во посланието до Филипјаните апостол Павле, во втората глава, од првиот до петиот стих. И така, ако во Христос има некаква утеха, ако има некаков поттик од љубовта, ако има некакво заедништво со духот, ако има некое милосрдие и сострадание, исполнете ја мојата радост, вели. Бидете со една мисла, бидејќи имате една и иста љубов, тоа е Божијата Христовата љубов. И бидете еднодушни и едномислени. Не правете ништо од честолјубие или за празна слава, но од понизност сметете се еден друг за погорен од себе си. Не грижете се секој само за себе, туку и за другите. И внимавајте сега. Во посланието до Ефесјаните, во четвртата глава, имаме точната библиска инструкција каков треба да биде концептот на христијанството. Не само пред 2000 години, него ова инструкција за денес во 21 век. И ако црквата по тие човечки мудрувања и филозофии, барајќи празна слава, се трне настрана од ово упатство, настрана од фундаментот, тогаш настануваат делбите. Секое човечко мудрување и филозофија кое не извира од живиот Божји збор, кое што е упасто инструкција не само за луѓето како да живеат и да се однесуваат, туку како и црквите да живеат и да се однесуваат. Сепак црквата, иако е Божја замисла, глава на црквата се вели дека е Христос, таа сепак е човечка организација, човечка творевина, човечка институција. И тогаш кога ќе почнат тие мудрувања надвор од овој Божји збор, тогаш настануваат проблемите. И коренот во христијанството поаѓа токму од тие човечки мудрувања и филозофии. А Словото Божјо вели, видете колку е ова актуелно и свежо за денес. Браќа, јас затвореник во Господ, ве молам да се однесувате достојно според знаењето за кое сте повикани. Со сета понизност и кротост, со долго трпеливост, поднесувајќи се еден со друг со љубов, трудејќи се да го запазите единството на духот. Внимавајте, единството на духот преку врските на мирот. Едно тело сте и еден дух, како што сте и повикани кон една надеж на вашето звање. Чи едно тело, еден дух, една надеж. Вели еден Господ, една вера и едно крштение. Внимавајте, еден Господ, една вера, едно крштение. Еден е Бог и Отец на сите, кој е над се и преку сите и во сите нас. Внимавајте, Словото Божјо вели дека се работи за една вера. Немаме ние православие како вера, католицизам како вера, протестанство како вера во христијанството. Во Библијата, во Божјиот збор. Верата е христијанска. Верата е во единиот Бог, нашиот Господ и Спасител Исуса Христа. Кога ќе излеземе од овој концепт, кој што
Господ ни го дал како инструкција како да живееме и како да се однесуваме и како црковното свештество да живи и да се однесува, тогаш веќе настануваат проблемите. Е сега, откако го дефинираме изворот на сите овие проблеми, точно ќе знаеме и решенијата каде да ги наоѓаме, значи. Значи вака да констатираме дека излегувајќи надвор од уставот Божи, така. И гледајќи се некои овоземни придобивки, нели, слава, така натаму, почува црквата да се дели, христијанската. Да. Прво на со источно и западно Римско царство, па се дели на реформација, така натаму, да, па потоа излагаат, не знам, и протестанти, излагаат и 300 други помлади од овие три големи групи, христијански, излагаат и помали групи. Сега ова што ти сакаш да го кажеш, всушност е дека всушност треба враќање назад. На едно заедничко обединување, тоа го кажуваш. Не назад, не во враќање на изворот. Добро. И реформацијата настана од потребата да се вратиме на изворот, на живиот Божји збор. Не, назад, ако, на ситуација да сите бидат во еден куп, тоа ми беше зборот. Ако во христијанството веќе имаме разидување во мисла, значи не сме едномислени во Христос, тогаш треба да се вратиме на Христовиот Божји збор кој што е жив и денес и тука да го најдеме каменот на сплотување. Тој е агулниот камен Христос. И оттука папата, Бенедикт 16, поаѓа во неговата нова иницијатива. Замислете, таа иницијатива ја нарекува нова евангелизација. Добре. Тоа е поим... И ово ја, и Иларион истото го кажува. Истото го кажува. Значи, тие ќе се приклучат на новата евангелизација. Да, нема да сте сами. Да, ма тие се приклучуваат на иницијативата на папата. Папата сака да направи и папски совет, понтификат, значи уште еден кој што ќе се однесува точно на новата евангелизација. Иначе има еден постоен папски совет кој што се однесува на обединување на христијанството. И веќе се водат дискусии со многу и со ортодоксното православие и со многу протестантски деноминации, и со светскиот методистички совет, и со баптистичкиот, и со пентакостниот и така натаму. Значи ги има едно 15-ти значи, совети. Сузбивање на редовите. Апсолутно така сбивање на редовите. Оти знаете ако во еден дом имаме раскарани групи, ако имаме поделба на групи, тогаш ткивото е разводнето, вели, тој дом е осуден на пропаѓање. Затоа мора христијанското ткиво да се собере, меѓутоа ќе биде исправно и ќе биде одрживо на долг рок и ќе биде нормално на основа на вистината, само ако е на Божјиот збор. И папата оттука поаѓа во таа нова евангелизација. Самиот поим евангелизација, да појасниме, значи пронесување на радосната вест. Евангелието е радосна вест. Радосната вест беше доаѓањето на Христос и радосна вест ќе биде второто доаѓање на Христос кое што се најавува. Значи, процесот на нова евангелизација се однесува на оние верници кои што престанале да ја живеат живата вера во Исуса Христа. Не збориме за обредност и обичајност, таа ќе ставиме на страна. Тоа важи за најголемиот дел од сите нас. Апсолутно, значи на целото европско тло, на целиот континент. Тој проблем го детектирал папата, го детектирал рускиот патриарх. Предпоставувам дека ова ќе биде повод за размислување кај нашата македонска православна црква да размисли дали и ние сме потпаднати по тие процеси. Знаете, ако патриархот Кирил и папата дефинираат дека веќе на тлото на Европа постои духовен резерват, значи Европа е веќе некој вид на духовен резерват, тоа значи дека верата е излезена далеку од срцата на луѓето, далеку од домовите на луѓето, далеку од животот на луѓето. И знаете, добро велите вие, ако има празен простор, тогаш неолиберализмот напаѓа, тогаш веќе ќе имате нови ветрови, тогаш ќе имате веќе искривување на вистината и тогаш веќе ќе имате погрешна вистина и па има една изрека која користат повеќе колеги дека во политиката и во верата нема празен простор, а има празен простор, некој влегува, тука нема дискусија. Добро, мислиш дека оваа нова евангелизација всушност збивање на редовите во христијанството е дали ми држи ова вовед од мене дека всушност е борба и за не борба, добро е да не го употребам тој, меѓутоа желба за одбрана на христијанството и од надвор и од внатре. Апсолутно, штом го детектиравме проблем, имаме расејување на верниците и на верење на живота вера во Исуса Христа, тогаш веќе почнуваат нападите и однатре, почнуваат нападите и од надвор. Јас претпоставувам дека ова нова евангелизација мисли дека треба да го мобилизира духовното христијанско ткиво на Европа и веројатно тоа ткиво треба да се заштити од евентуалниот наплив на исламизацијата во еден дел на Европа. Меѓутоа не зборуваме за нормална исламизација, него зборуваме за опасноста таа да потпадне под влијание на милитантниот исламизам. Радикална. Радикалниот исламизам. Значи, предпоставувам дека има и
таква една аргументација при еден ваков процес. Меѓутоа, анализирајќи ги пишувањата на патриархот Кирил, мислам дека кај него бојазноста не е од тој аспект, повеќе е од аспектот на напливот на неолиберализмот. Знаете, тоа се оние слободни толкувања дека човекот има апсолутно слободна волја да одлучува што сака да прави во својот живот. Па тука влегува правото во нели тој сет на наводни човекови права, правото на абортусот, правото на нели браковиот дисполи и така натаму, некои прашања кои што се од оној сет на така наречени морални прашања од духовен аспект. Значи тоа е болката дека руската црква како најголема православна црква може да ги повлече другите цркви без разлика дали е финската или македонска. Се тоа е сериозен момент за размислување. Кој што јас се надевам дека нашата македонска православна црква ќе го искористи. Во овој случај, руската православна црква настапува сама, се издвојува од сетот на православието и сама влегува во односи со папата. И вели, внимавајте, од денес ние не сме повеќе конкуренти, не сме во надпревар, него ние сме сојузници, вели. Во новата евангелизација ние не ве оставаме сами. Да, ние веќе влегуваме заедно. Влегуваме во сојузништво. Внимавајте, ко збори надвор од православниот свет, значи ако руската православна црква го има тоа суверено право, надвор од некое каноско единство и така натаму, апсолутно и македонската православна црква за своите проблеми го има истото тоа суверено право дадено од Бога да ги крои своите односи. И внатре во рамки на христијанството и внатре во рамки на православието, меѓутоа и надвор од православието, значи македонската православна црква може слободно да гради односи со Рим и со Ватикан. Може слободно да гради односи со протестантскиот свет. Внимавајте, протестантскиот свет е една многу моќна групација во светот. Бројката на протестантите во светот според некои последни податоци се движи некаде околу 900 милиони. Значи се приближува до бројката на католичката која што е некаде 950. Православието е половина од двете. Значи, протестанството има сериозен наплив сега и во Афричките земји, и во Кина, поготово во Кореја. А во Кина податоците уште се неофицијални и уште се непотврдени. Таму се некаде преку 100 милиони. Сега, сите тие цркви, значи, во основа, во база, во базата своја, без разлика што има извитоперени свештени лица, кардинали, секаков народ има секаде. Так. Во основа, они... Ова нова евангелизација, односно враќање кон радосната вест или враќање кон писмото, не? Так. Кон основното писмо, кон уставот, не? Враќаат на, односно насочуваат кон враќање на човечките вредности и морал кој не разликува од, да кажеме, од слон, од жирафа, од било какво животно, не враќа кон основните морални норми, фамилија, љубов, исполнителност, љубов кон татковината, кон близките, кон тоа сака да кажа? Апсолутно не враќа кон моралните вредности. Ако ви во еден сериозно голем временски период го исфрлите Господа и неговиот Божји збор од животот на луѓето, значи од образованието, школството, од системот на функционирање на едно обштество, од семејството, од фамилијата, како што беше нели периодот на комунизмот, тогаш вие ќе имате еден период во кој што нели Господ е настрана од сите токови и приватни и обштествени, и тогаш нормално се создаваат услови за верење на злото. Злото, демонските сили и лукавиот се другата страна, темната страна на медаљонот, и тие имаат за цел според словото да украдат, да убијат и да уништат што повеќе човечки души да ги оттрнат од Господа. И знаете, тоа многу успешно го прават на тлото на Европа. Луѓето западна во еден свој комодитет, и материјално, и финансиски, и секако, и духовното малку го оставија настрана. Америка при секој проблем прво што прави се враќа на духовното. Сега внимавајте, јас во терминологијата ги двојам црквите од духовното. Ние мора да правиме разлика, секуларизмот малку е изместен во поимањето. Знаете, јас по професија сум политички науки и работам на докторат во таа насока. Секуларизмот не е просто поимање да ја одвоиме црквата од државата. Не. Знаете, со првите амандмански измени во Америка, во 1879 година, две години подосна, во втората амандмански измена, беше кажано дека многу е потребно, значи се забранува црквата да се бори за власт во државата и во обштеството. Значи се забранува црквата да е таа која што ќе
учествува во управувањето на една држава. Не се зборува за духовното, се мисли само на црквата од аспект на тоа да една црква биде државна црква. Например, дали е протестантска или е, не знам, католичка или е било која. За разлика од Норвешка, каде што знаеме дека лутеранската црква е државна црква. Исто англиканската црква во Британија. И ден денеска го имаме и тоа во најразвиените западни демократии, тој модел. Меѓутоа, прашањето е кај секуларизмот црквата да се одвои од државата, а не духовното. Така што нашите опоненти денеска кога разговараат против религиското образование, например, во пето делени, во ведување, во школството и така натаму, го имаат погрешниот факт за секуларизмот. Секуларизмот не е духовната сфера, секуларизмот е црковната сфера. Значи, борбата е преку духовната сфера и преку живиот Божи збор да се внесе повторно во животите на луѓето, зашто тоа е изворот на успех и просперитет. Тоа е изворот на надеж и иднина. И веројатно, идејата и на папата, и на патриархот Кирил е да се вратат на изворот, на живиот збор. Тоа ќе оди тешко. Сега се прават напори да се прави средба помеѓу патриархот Кирил и папата и така натаму. Кој од останатите православни цркви ќе се приклучи е исто така големо прашање. Јас се надевам дека и Македонската православна црква ќе размисли и ќе преземе прва чекори да се приклучи којто процес на нова евангелизација, затоа што и објективни да бидеме на Македонија и треба нова евангелизација. И во Македонија верата е изместена надворе од животите на семејствата и на луѓето, честно исклучоци. И меѓу црквеното свештенство и меѓу народот. Меѓутоа, објективната ситуација е таа. Ние сме надвор во живеењето на вистинската жива вера во Господа. Не зборувам сега за православие, католицизам, протестантизам. Не. Збориме само за духовната сфера. Збориме за она што е сршта на христијанството. Ќе направиме мала пауза, почитувани гледачи, и веднаш потоа ќе влеземе со овој дел, кај што сакам некои други работи. Мојот гостин Љупчо Истовски да ми објасни. Значи, во првиот дел, всушност, го замолив Љупчо да ни објасни она што јас го изелаборирав на таа иницијатива, всушност, на збивање на редовите меѓу Руската православна црква и Ватикан, односно меѓу Кирил и папата, со тоа што мислам дека тука горе-доле сме во јасна ситуација. Сега ви должам информација зошто е Тохмо Љупчо гостин овдека. Он има една интересна организација, суште поинтересно име, и ќе ви го објасни што тоа точно значи и на кој јазик и зашто е тоа баш така кажано, за да на некој начин ги видиме неговите референци, значи зошто е тој викнат тука и зошто јас му има моја доверба да тоа вам ви го објасни. Љупчо, тоа е една организација која се вика Маранатата. Тоа е македонска христијанска мисија, чие што цел е главно... Тоа е црковна, тоа е... Тоа е не црковна, значи, организација, делот на оној така наречен невладен сектор, како Сдружение на граѓани, и е автохтон изворен производ македонски, значи, Made in Macedonia. Тука е никнат, еве веќе пета година работи активно во промовирање на библиските вредности и принципи. Што значи Маранатата прво? Маран-ата е староарамејски израз и суштината е Господ доаѓа. Значи го најавува второто доаѓање на Исуса Христа, што тоа е пророштво во Библијата. Тоа значи, да, значи зборот. И идејата е да се помогне на тој сет на црковен сектор да се олесни подготовката на патот за Господа до срцата на луѓето. Знаете, оти крајната цел на верата е спасението на човечки души. И живот во полнота на земјата според она што беше инструкција во Евангелието по Јован 10 глава 10 стих. Значи, ако ги имаме ово во вид, ние ќе имаме точната представа што значи верата според дефиницијата во Евреите 11 глава 1 стих, каде што вели, верата е фактички жива представа за она на што се надеваме и докажување на она што не се гледа. И нашата надеж нормално е во второто доаѓање на Исуса Христа и ние треба да се подготвиме. И оваа твоја организација сега всушност се обидува да Преку разни форми, електронско проповедање претежно, со веб страница. Веб страницата е? Веб страницата е, да, maranatha.org.mk. Да. Да, значи, www, ако сакате да погледнете, maran-atha, нели? Да.
www.maran-atha.mk. www.maran-atha.org.mk. Има многу луѓе кај мене што гледате мисијата што си со лаптоп так. И со компјутер, одма ќе кликнат Мараната, значи, за да може да... Јас обидувам веќе десетина години од разни преводи на Библијата да дојдам до вистинската инструкција од Божјиот збор, од Словото Господово. И се обидувам преку неделни пораки, двонеделни анализи, библиски совети, христијански вести, да едноставно го доближам тоа до мојот народ, до македонскиот народ, да го доближам она што е сршта во живиот Божи збор. Имаше неколку вакви овие... Издававме и флаери по, Во вестниците, да, се обративме до Црквеното свештенство, направивме анализа на моралната криза во која се наоѓа Македонија. Јас представивме пред македонскиот народ перспективата од библиски аспект на Македонија и на македонците. И покренавме неколку иницијативи, од кои беше една формирање на морална алијанса за библиска Македонија од повеќе христијански организации, мисии и служби кои што се на тлото на Македонија, со цел да го представиме изворно, вистински, како што инструкција во Словото, прашањето за абортусот или правото за на живот. И повеќе теми од тој контекст. Се љубче те прашам, ние сме... Јас сум имал неколку така дебатирања овде со луѓе кои не согласуваат со тоа и шо јас ќе го кажам, јуто ова е моето мислење, дека сме ние морални существа. Значи има морал за нас и има чувства. Значи ние не може да сме безчувствителни. Колку и да сме грешни или да грешиме или да, сепак имаме чувства и имаме морал. Доколку го немаме едното и другото, не сме луѓе, сме нешто друго, сме некоја категорија на животни. Па ме интересира, сега, секако дека обшеството на планетата не е само во Македонија, не е само на Западот, доаѓа до известна декаденција. Со време иде, на времето 60 ти си помлад од мене, меѓутоа многу, меѓутоа 67-8 беше врвна декаденција да се има долга коса како Битлз. И тоа беше најдекадентно. Па потоа почна оние групи децата на Сонцето, децата на ова, кои нешто пушаја марихуана, која е сега ништо како една обична цигара. И така, значи, декаденцијата полека оди, да сме сега сведоци на следно. Да, например, од европски официални организации и светски официални организации не караат за тоа што не сакаме да имаме педерастично друштво овдека со нас, иако има држави кои стрикно ги забрануваат истополните бракови, истополните врски и така натаму, секако не ги дозволуваат црквите, нели? И голема е дилемата околу абортусот секаде ни светот, тоа е сепак убиство во основа, се работи за убиство без разлика дали е човекот има 45 години или 45 дена. Тоа е сепак суштество. Има свој идентитет, интегритет дури има. Каков е тојот став на ова моја така? Значи, во разговор со многу пријатели, кои што се јавно декларирани дека се во делот на православното христијанство, на прашањето која е смислата на животот, која е целта на животот, велат јадењето, пиењето, спиењето, телесното општење, отприлика тоа е целта во животот и потоа оди во вториот свет да правите добро на другите. Знаете, ако се задржиме само на овие елементи, а тоа се елементи токму од сетот на чувствата, на инстинктот, јадењето, пиењето, спиењето и телесното општење е ништо различно од животот. Тоа се животински елементи, физиолошки, физиолошки потреби. Меѓутоа, Бог не одвоил од животните за тоа што ни дал разум. И сега прашањето е, зошто би ни дал разум? Зошто би ни дал, знаеме, доброто и злото? Зошто би ни било тоа потребно на крај краеви? Нели? Ако е смислата да јадеме, пиеме, спиеме и телесно обштиме, и тоа го правиме едно 70, 80 или 90 години од животот, потоа умреме и не снема, тогаш која е смислата на разумот? Зошто Бог ни дал разум? Освен ако не го употребиме во функција да го разграничиме доброто и злото. Внимавајте, Библијата е избор. Бог не ни се натура. Джентлменски ни нуди опција. Вели, ова е најдоброто за вас. Знаете, ја често пати повторувам, што совршено ќе создаде човекот? Клима, уред, кола, мобилен, било што?
Со што го продава? Го продава со упатство како да се ракува со него. И ако се расипе, каде да зирне мајсторот, нели сервисерот? Така човекот кога не создаде совршени, ние сгрешивме. Меѓутоа не прати со упатство како да ја поправиме грешката. И упатството е таа книга. Да, точно. Упатството е Божјиот збор, дефинитивно. И кога човекот ќе западне во таа фаза на декаденција, кога злото ќе му изгледа добро и кога злото ќе го прифаќа како добро, а злото е се она што е спротивно на инструкцијата на Божјиот збор, и јас сум убеден дека е тоа така. Тоа го имаат просведочено и милиони христијани пред мене, не само јас и не само црквата. Значи, во Библијата имаме точна инструкција да разграничиме што е добро и што е зло. И оној момент кога ние ќе почнеме по човечки да си го тераме животот, да си правиме што си сакаме, нели, да го удоволуваме телото како што си сакаме, тогаш природно е Господ да си ја тргне главата од нас и тогаш сме на ветрометина на злото. Јас често пати велам, знаете, при отсутството на Бога доаѓа злото. И сега, луѓето може би и не се виновни, знаете, на едно место во Библијата прашува, Господ директно прашува, вели, како очекувате да поверуваат во Христос кого не го познале? А како ќе го познаат ако не слушнале? Понатаму вели, а како ќе слушнат кога нема кој да им каже? И понатаму дава уште една инструкција Божја збор, вели, ако вие се обраќате на црквеното свештество, не го говорите мојот жив Божји збор, јас камења ќе подигнам, тие ќе говорат. Важно, Божјиот збор ќе се каже и секој ќе го слушне. Во даден период од својот живот секој ќе го слушне. Знаете, еден пријател на Фейсбук даде една интересна констатација. Се можам да чујам, се можам да прочитам, меѓутоа сум како лилјакот. Додека не судрам во зидот, јас нема да го видам зидот. Меѓутоа, зошто да страда човекот? Човекот не е создаден да страда. Нашиот небесен татко не создал да имаме убав и благословен живот. Кој татко му мисли зло на своето дете? Кој татко сака неговото дете да страда? Па и нашиот небесен татко. Не. Тој не создаде да имаме убав живот и не даде инструкција како да дојдеме до тој убав живот. Внимавајте. Верата и духовното не се од 19-тиот век како што некој велат. Не. Верата и духовното допрва ќе доаѓаат. Ако сака човекот ќе мора да зирне во упатството. Иначе со човечка мудрост, со човечка филозофија, ние повторно ќе промашиме работа. Сите ќе се удираме во зидови и повторно нема да го гледаме зидот. Зидот ќе го видиме само ако нурнеме во Божјиот збор. И се ме интересира тој Божји збор кој го читаат сите православни цркви, нели, сите христијански цркви, вклучително православната, да, католичката, протестантската и другите помали, не? И најразличните нивни правци. Тоа е присутно тоа писмо. И присутни се во секој град. Еве, значи, анализираме Европа. Еве, од Полска, од Варшава до Даблин. И од, што знам, од Сицилија до тамо од некаде до Норвешка, до Тронтхајм. Целиот тој дел. Секој град во центарот има катедрала. Најголема. Не, значи, познати се катедралата во Келн, Сагра Фамилија во Барселона, не знам, оваа била највисока, таа била, Нотар Дам, сето тоа, еден куп. Значи, во центарот на градот, да е на око на луѓето, така. И тие го проповедаат писмото. И од каде толку желба, кај народот, толку желба, од каде толку акција, да токму од таму, од срцето на државите, каде што се промовира, меѓу другото и со огромните градби и со многу моќни католички и протестантски цркви, да промовираат и да донесуваат закони за истополни бракови, ја го сметам, тоа е грев Божи, нели? Интересно е дека меѓу животните нема истополни односи. Нема ни абортус. Нема ни абортус. Значи, не може два лава да се дружат. На лавот му треба неколку лавици. Животните го имаат тој инстинкт, човекот го нема тој инстинкт. Од каде тој порив толку да се издегенерира, да отидат во хомосексуални бракови, во... Од каде, каде е испуштена работа? Кога е испуштена? Еден мој пријател има интересна констатација, брат во Христа, вели, светот не страда од недостиг на цркви. Светот страда од недостиг на љубов. Што тоа значи? Дека црквата не успеа
да го наметне концептот на љубовта. Зборуваме за Божијата агапе љубов. Па добро, ја педерасти ева баш за љубов, они нешто. Не зборуваме за телесната љубов. Ние зборуваме за божествената агапе љубов, која што е срцето на заповедта од Господа Христос и заповеда сакајте го Бога од сето срце, со сета сила, душа и разум и сакајте го ближниот како што се сакате себе си. Зборуваме за таа христијанска агапе љубов. Ако ние го имаме тој концепт и ако ние научиме другиот до нас, па и тој со кого ние не се служуваме, да го гледаме со очите со кои што Господ нас не гледа, полни со милост. Зборуваме едни на други. Тоа е христијанскиот концепт. Тогаш ние сме веќе на вистинската патека. Ако ние ја запоставиме љубовта меѓу нас, ако постојано ние се набаѓаме во рамките на христијанството, тие се вакви, тие се такви, тие се онакви, ние го губиме од вид она што е основното на Христос. Тоа е љубовта. Љубовта е таа што сплотува. Дури вели, љубовта препокрива многу гревови. Збориме за христијанската љубов. Е, сега, кај извитупирувањето. Знаете, луѓето, не знаејќи за Господа, значи, а Словото вели во последни времења, луѓето, незнаењето ќе биде масовно, луѓето ќе гинат во незнаење. Незнаењето е страдна работа, тоа е болест, води до страдање. Дури и до смрт во некој случај. Знаете, од незнаење луѓето се самоубиваат. А христијанскиот концепт е дека тоа е смртен грев. Во инструкцијата се дефинирани 10 Божји заповеди. Неисполнувањето на тие 10 Божји заповеди е исто така смртен грев. Неисполнувањето е дефинирано како смртен грев. Иако Христос го исполни законот, тешко луѓето може тоа да го направат. Се во гревно тело, се во гревно телесно окружение. Затоа дојде милоста и љубовта Божја. И затоа дојде втората заповед, да преку љубовта може да бидат препокриени многу гревови. И тоа пак е моето прашање. Пак ја ќе те вратам се на почет. Еве се да кажеме. Што знам? Најмоќниот човек на светот, американскиот председател. Сега веќе неговата моќ е прашање дали може рускиот, али но еве да го кажеме американскиот председател, без разлика дали е Обама, Буш, Клинтон, без разлика. Тие спроти Белата куќа, малку подоле по улицата, има црква каде што се оди секоја недела. Сега таму се поправило протестанти председателите, меѓутоа има еден католик, па него нели па има. Но да не навлегуваме се во него. Меѓутоа се верници во христијанска вера. Така. И во таа црква одат секоја недела, секојаш кој ќе победат на избори прво се иде во црквата пред да бидат изборите. Па, значи се верува во нешто, во Бога се крстат луѓето и така нато. Тоа исто се случува и во Варшава. Тоа исто се случува и во Даблин. Е од каде од така верски определени лидери држави и така натаму, туку ќе се појави. Ај уметниците и така и така. Ке речеш тие се малку живеат. Меѓутоа дипломати, сериозни научници, професори, клерот црковен, како кај нив се појавува такво дегенерирање да дојде до желба за истополни сексуални контакти? Има еден одговор во Библијата, вели во последни времења, ке има навидум побожни, а се откажале од силата Божја. Знаете, без разлика што е човекот и црковно свештенство, без разлика што човекот оди во црква и практикува обреди, може литургија и така натаму, човекот може слободно да си го толкува својот живот. Значи, он си го толкува слободно како што си сака и веројатно под влијание на околината или на средината. Библијата исто така вели, се е дозволено, но не е се полезно. И вели што во случај кога луѓето запаѓаат во грев. Знаете, Бог е Бог на шанси и нови почетоци. Секој има право на покаяние и секој има право да се врати назад, на изворот. Тука е дадена точната инструкција. Сега, зошто тоа се јавува? Се јавува веројатно или поради незнаење, тоа е моја предпоставка, или поради она што велиме ние либерално толкување, она што го збори патриархот Кирил, тоа е оне неолиберализам. Тој си го толкува животот така како што се цени дека треба. И што со тие луѓе на крајот? Тие луѓе запаѓа дефинитивно во грев. Меѓутоа, многу е лошо кога ние ќе осудиме таков човек и ќе го прогласиме дека тој има смртен грев. Никој пат не знаеме во која фаза од човек, во која фаза од животот човекот, нели како лилјакот се удри во зид и ќе стави прст на чело, ќе се замисли и ќе рече чекај што правам јас со мојот живот, што правам јас со моето тело. Кога јасна инструкција од Библијата е, а што станува со неговиот грев кон мене, што мене ме тера да бидам, да имам разбирање за неговиот грев?
Тоа е лична одлука на секој, мислам. Тоа е... Знаете, јас не можам тоа да го оправдам. Затоа што тоа не е Божја инструкција. Меѓутоа не можам ни да го судам. Не можам да го судам. Затоа што Божјиот збор веќе го осудил. Бог е судијата. Да, стопа. Само еден Бог еден ќе ни суди. Инструкцијата тоа... како да се покајат. Тоа грее за сите. И за добрите, и за лошите. Според критериумите на Божјиот збор, според библиските критериуми. Значи, сонцето грее за сите. Милоста Божја и љубовта Божја е исто така за сите. Знаете, разбойникот на крстот до последен момент, до последната минута во својот живот беше долго трпеливо чекан од Господа. И тој на крај се покаја и го заслужи Царството Небеско. Не знаеме дека еден и од овие, еден ден нема да се соочи со зидот и да донесе одлука. Одлука за промена на својот живот, за трансформација на своето срце, за метаноја на својот ум и да реши да започне да огради својот живот на инструкциите од Словото. Е, тогаш ќе му дојде благословот. А сега во таа фаза, додека е надвор од овие инструкции, кога е под робство на гревот, кога е во темница, каде што во тунелот не ја гледа светлината, тој нема мир. Верувајте ми, тие луѓе се длабоко несрекни во срцето. Тие луѓе се длабоко тажни во себе си затоа што се на тој пат. Меѓутоа тоа го прават од немоќ и од незнаење. Место да пристапи со милоста и љубовта Божја, да зборува. Вели, верата доаѓа од слушање на Словото Божјо. Да ја зборува инструкцијата Божја, дека и за тие луѓе има покаяние, дека и за тие луѓе има простување, дека и за тие луѓе има наново раѓање, има нов пат, има нов живот, и за тие луѓе постои милоста и љубовта Божја. Ние нема да ги оправдуваме. Ние строго ќе се држиме до Библијата, до Божјиот збор, до инструкциите на Словото. Меѓутоа, мора да ги жигосаме самите појави, не луѓето и личностите, него појавите кои што длабоко го еродираат општеството, вршат влијание на младата генерација страотно негативно, прават дисторзија на општествениот систем, прават дисторзија на семејството. Кога сме веќе кај тоа, а да ги искористиме последни 10 минути од емисијата и да се вратиме на македонско тло. Македонија во најголемиот дел, веројатно 99% од луѓето, нешто не сакаат да чујат или да мрзат. Мислам, македонецот не мрзе никога, да мрзел до сега иде да пати ќе покажа да ги. Меѓутоа, заставно не може да прифати педерасти. Кај македонецот има проблем. На друга страна доаѓа ерозијата, а тоа е во бракот, во наталитетот, во зголемување на семејството, во семените вредности. Оваа твоја организација, односно оваа твоја работа, кај оди во тој правец? Што препорачува? Па ние постојано комуницираме со јавноста на електронски пат или директно во комуникација со луѓето. Знаете, преку тие бесплатни електронски билтени, ние постојано ја нудиме библиската Божја инструкција за настаните. А тоа за актуелното е секојдневие. Мора општеството да се врати на моралниот фундамент. А тоа се? Моралниот фундамент, тоа се оние библиски вредности и принципи кои што гарантираат, значи, сет на вредности кои што гарантираат човекот да воспостави, значи, однос со Господа, да влезат на ист колосек. Ги знаеме сите тие плодовите на духот во Галатјаните се точно опишани. Тоа е, нели, честноста, братољубието, долготрпеливоста, смиреноста, кротоста. Вели, по делата ќе бидете познаени. Тоа се делата на духот. Тоа се плодовите на љубовта. Значи, од нас треба да избира сето оно што е добро. Фамилијата, породот? Апсолутно. Семејството е сршта на библиска домашното инструкција. Воспитание каде се тука се во тоа. Апсолутно, во рамки на семејството мора да се води првата евангелизација. Значи, родителите ја сносат најголемата одговорност за своите деца. Потоа доаѓа црквата, па школството, образованието и така натаму. Вкупниот систем, и знаете, ако во еден систем вие не ги вградите во фундаментот на системот тие темелни вредности на почитување на човечкиот живот, знаете, тогаш вие ќе го имате слободното толкување. И во абортусот, бебето ќе го третирате како мртво ткиво. А внимавајте, науката докажала, и јас сум просведочен за тоа, значи, околу 21-иот ден се формира животот. 21-иот ден од зачнувањето, срцето почнува да куца. Тоа е веќе живот.
Тоа е веќе оформен живот, а 21-виот ден, ретко која жена која што не очекувала, нели зборуваме за несакана бременост, воопшто не знае дека е бремена. И внимавајте сега, кога мајката тоа би го знаела, идната мајка, или кога жената која што се одлучила да изврши абортус, кога би го видела тоа срце како куца, јас сум убеден дека милоста и љубовта Божја ќе ѝ простори ни срцето. И таа нема да дозволи по ниједен услов тој живот да го уништи. Сега не сакам да употребам непријатен збор да изврши убиство, иако вистинскиот збор е тоа, Библијата така го нарекува. Се работи буквално за уништување на нов живот. Ама тоа се прави од незнаење. Тоа се прави од тоа либерално слободно толкување дека тоа мое човеково право, дека жената има право на кариера, дека жената има право на, не знам, на свој собствен успех, дека не треба да се зарови да биде домаќик и така натаму. Меѓутоа, внимавајте, тоа не е вистина, тоа е заблудата. Заблудата. Мојата сопруга е лекар, еве интернист скоро. Лекар интернист. Бремена е со четврто дете. Па е нека живо и здраво. 10-ти месец. Шестата недела, на ехо го гледавме срцето. Куца. Шестата недела. Значи, внимавајте, секоја жена, која што е во дилема, дали да го изврши или не абортусот, мора 10 пати да размисли пред да го стори тој чин. Да се консултира со луѓе. Да се обиде да трага барем малку по вистината. Да се обиде да осознае дека на вистина се работи за живот, за жив организам се работи. Оставете ги човековите права на страна. Јас точно знам дека и жената има право да напредува, меѓутоа потомството не ја ограничува. Знаете, библискиот концепт дека зачнувањето е дар од Бога. Потомството е дар од Господа, тоа е негова одлука, тоа не е наша одлука. И замислете сега, ние го отфрламе дарот од Господа. Ако Бог ни дава дар, со тој дар ни носи благослови. Јас тоа сум спорил и друг пат. Ако ние, тој дар го отфрлиме од Господа, ние ги отфрламе и благословите од Господа. И тоа не носи просперитет. Не носи среќа кај таа жена. Ниту ќе биде поуспешна во кариерата, ниту подобро ќе тргне во животот. Не, ќе ја гризе совеста. Ќе има грижа на совест до крајот на животот. И еден ден ќе се соочи со тоа. Со тој ембрион, со тој фетус, со тој зачнат. Ние може слободно да го наречеме жив организам. Ќе се соочи еден ден. Меѓутоа, ако зирне во паството, ќе знае точно кога и како ќе се соочи. И тоа, таа болка ќе ја носи во текот на целиот живот. И повторно библијскиот концепт е милостив. Не може да ги осудиме тие што досега тоа го направиле. Но можеме да ја понудиме Божјата инструкција за сите наредни, кои што ќе сакаат тоа да го сторат, да видат во вистината, не мора мене да ме послушаат. Нека го послушаат Господа и неговата инструкција. А ова треба да го зборува црквеното свештенство. Треба да направи симбиоза со медиумите, да излезат на еден јасен, чист, прецизен македонски јазик, да ги кажуваат постојано Божите инструкции. Затоа што само на тој начин можеме да ги вратиме моралните вредности во општеството. Само на тој начин ние можеме да си го обезбедиме Божјото присуство, а каде што е Божјото присуство, таму злото не се допира. Внимавајте, тука е присутен Господ, тогаш злото бега. Тогаш мирот и спокојството ќе се врати во животот на луѓето. Во семејството, во односите помеѓу луѓето. Нема повеќе да биде. Се врати во семејството, се врати и во околината, и во општеството, и во државата. Основната клетка на општеството е семејството. Ако немате успешно семејство, вие немате успешно општество. Нема општество кое не е засновано на семејство денеска. И муслиманското општество е засновано на семејство. И исламот. Сите го имаат прифатено Божјиот концепт. Лјупчо, многу ти благодарам за учеството во емисијата и за овие објаснувања кои јас дишчо во оваква една емисија сум должен да ги понудам, да луѓето ги видат, да ги размислат, да гледат. Како едно размислување. Твојата препорака е да си прочитаат и да си го најдат, да си го најдат својот пат, својот спас во Светото Писмо. Почитувај гледачи, тоа беше мојот вечерашен гостин, Лјупчо Ристовски, на кого му благодарам за вечерашно учество во овој малку изменет термин, само две недели ќе биде вака, затоа што мора да се усогласиме со термините на Канал 5 телевизија која има своје реално шоу и шоу која сметаме дека која и целата телевизија смета дека треба да биде дека е полн погодек и ќе биде гледано во текот на сега почетокот на летото, есеноско,
Односно како ќе како е тече по планот, а вие бидете со мене идниот петок во исто ова време, малку после вестите во 23, тоа е втората недела од овој термин, па потоа повторно се вратиме на стариот термин, со тоа што идна недела би препорачувам да гледате затоа што е исто интересна тема. Интересна тема тоа е третата, значи предпоследната цивилизација, потонатиот континент му и дали сето тоа има нешто заедничко со оваа цивилизација, односно со оваа земја Македонија. Односно со овој народ кој живе овде. До следниот петок, пријатно и со здравје.